Секој ден инекција. Стен! А, што? Лили се јави, ќе дојде да ти стави инекција. А, не мораше да ме разбудиш за да ми го кажеш тоа. А? Како си, Стен? Сакаш чај, кросан? Не, ништо не сакам, благодарам. Ало? Здраво, Стен, правам ново сандаче, ми треба помош, ќе дојдеш? А, добро, доаѓам. Не знам зошто, но не ми се допаѓа овој ден. Стен, ми се случи нешто многу добро. Вчера Стефани ми гледаше на карти и ми рече: „Ќе ти се јави некој далечен предок.“ И? И зутринава телефонот задзвони и погоди кој беше. Не знам. Мојот вујко од Тасманија што исчезна пред 10 години. Супер, нели? Да, да, одлично. Чао. Убаво што дојде, Стен, ти си вистински другар. Да, така е. А, не е можно! Внимавај малку! А! Реков дека денов ќе ми биде за никаде. Уште треба да ми стават и инекција. А! Здраво, Стен. Зошто си таков? Добро си? Да, да, одлично. Ова е најубавиот ден во мојот живот. Кога ќе ми текне на болбите што те искасаа по задникот. Жал ми е, морам да му ставам инекција. Може? Ајде да завршиме веќе еднаш со ова. Ете, готово. Стен! Што? Лили ќе дојде да ти стави инекција. Зошто ми го кажува истото што ми го кажа и вчера? А? О. Како си, Стен? Сакаш чај, кросан? Каква е оваа шега? Не си смешен. Што му е? Ало? Здраво, Стен! Правам ново сандаче, ми треба помош, ќе дојдеш? А? Што? Како? Да? Добро. Доаѓам. Стен, ми се случи нешто многу добро. Вчера Стефани ми гледаше на карти и ми рече: „Ќе ти се појави некој далечен предок.“ Да, да. И зутринава ми задзвони телефонот и погоди кој беше. Мојот вујко од Тасманија што исчезна пред 10 години. Супер, нели? Но, леле. Убаво што дојде, Стен, ти си вистински другар. Беше задоволство. Чекај, чекај малку. Подобро да го ставиме вака. Ако е ова некаква шега, не е смешно. А ако сакаат да ме побудалат, ќе видат што ќе ги снајде. Здраво, Стен. Зошто си таков? Добро си? А, да, одлично. Ова е вториот најубав ден во мојот живот. Што? Зашто зборува овој? Кога ќе се сетам на болбите. Престани! Лили, што е сега? Пак ли ќе ме боцкаш и денес? Како мислиш пак? Ау! Ете, готово. Стен! А, што е? Лили ќе дојде денеска да ти стави инекција. Доаѓам! Не, не сакам ни чај, ни кроасан. Стен, ми се случи нешто многу добро. Вчера Стефани ми гледаше на карти и ми рече: „Ќе ти се појави некој далечен предок.“ Да, да. И зутринава ми задзвони телефонот и погоди кој беше. Не знам, твојот вујко од Тасманија? Чудно, многу чудно. Е, не се спие кога се работи, опасно е, не е можно. А! Добро, добро, мора некако да се спасам од сите овие глупости. А, Стефани, те молам, не прашувај ме дали сум добро. Но не изгледаш баш. О, не. О, не сакам да слушнам ни збор. Стави ми ја инекцијата нежно како што знаеш. Ау! Благодарам. А, да беше секогаш волку лесно. Стен! Лили ќе дојде денеска да ти стави. Овој глупав ден реши го да трае вечно, но ќе видиме. Денеска ќе ми биде забавно. Да не слушнам ни збор. Кроасан? Знам што ќе ми речеш. Што? Вчера Стефани те гледала на карти. А, што? Ти рекла дека ќе ти се јави некој далечен предок и изутринава ти се јавил вујко ти од Тасманија. Чудно, а? Ха-ха. Здраво, Стен, само што... Дај ми го чекано. Добро си, Стен? Сега ќе видиш, скапандену. Здраво, Стефани. Здраво. Не бил толку лош. Не е лошо. О, не е лошо. Стен, подобро ти е? Што е? Вчера не исплаши, Стефани уште не може да се смири. Добро, ќе те оставам да се одмориш. Ја! Ура! Е, немој да стануваш многу доцна. Лили ќе дојде да ти стави инекција денес пак. Не!